Хороскопскиот знак Лав и неговиот страв. Дали може да си замислиме дека лавот во себе носи огромен страв? Сигурно во првиот момент не. Не можеме да се замислиме. Зашто? Затоа што лавот се претставува, е исто така символика на кралот, кралот на животните. Кој ја прочитал митологијата, знае дека и Херкулес покушавал него да го совлада со неговите стрели. Меѓутоа, тие стрели лавот ги одбивал од себе. Значи, толку е позната фигура или символика, каде што лавот во себе носи толкава моќ и снага. Меѓутоа, во тој момент се случува нешто сосема неочекувано. Лавот доживува толку голем страв и одлучува да се сокрие во една пештера. После два месеца доаѓа Херкулес и го пронаоѓа во таа пештера и истовремено и го совладува. Која порака ја носи оваа митолошка приказна на сите од вас кои што се родени во знакот Лав? Да го совладате вашиот страв, кој што е непотребен, затоа што вие во вас ја носите таа ѕвезда, која што треба да ја живеете автентично. Во себе ја носите таа љубов, покажете ја таа љубов на еден автентичен начин и на тој начин ќе можете вашиот страв да го совладате. Покажете се такви какви што сте во суштина.